Да бъдеш българин ти, вземи пари. Да бидеш българин ти. Не мога да правя такива неща, вземи пари. Да бъдеш българин ти, вземи пари. Да бъдеш българин ти. Не мога да правя такива неща. Море, мога. Ела преко мога. Излезе работела. Няма пари, няма българи в Македония. Има пари, има българи в Македония. Ако и кога има пари, може да нема българи в Македония. Обаче се крият в къщи. Тие се приватни българи, частни. Българи за по дома. Дома се най-големи българи. Се ги учат децата на българска история, която съществено се разликува од македонската историја, пошто македонската е измислена, българската не е измислена. Овие што беа махери во време на Тодор Живков за фалсификување на пари, за дајање под рука лажни пари кога мењаш на улица, што тоа не е криминал, многу честни станаа преку ноќ. Заборавија на тие измами што ги прави. Они какви фалсификати на лево и правеа, па нема историја да ти фалсификуваат. Знаеш што ама бе? На кого му кажувате? Демек преку ноќ се сменивте во Европска унија, в Европскиот сојуз. Когато влеговте преку ноќ се сменивте, станавте поштени, станавте светци. Браво. Приказна уште само може да ви помине Куде? На Кумановски. Кај овие педарашчета од Европејски сојуз. Ма нема.